Товарен воз кој превезувал нафта синоќа излетал од шините и предизвикал пожар во реонот на Кукуш во Северна Грција. 12 од вкупно 18 вагони се запалени. Нафтата била наменета за македонскиот пазар, за Фершпет и уште неколку клиенти на Македонски железници, кои сѐ уште нема потврда. Колку нафта е излеана и запалена, сѐ уште нема официјални информации. Чекаме на официјално да не известат, бидејќи сѐ уште немаме официјално известување. Ова беше на наша иницијатива, од кога дознавме што се случило. Значи, неофицијално знаеме дека се работи за некоја композиција околу нешто над 10 као наводно вагони кои пренесувале нафта. Сѐ уште не се знае, се претпоставува, значи, од Министерство за надворешни работи, ова е приватно, значи, разговарано. Извори на Канал 5 од Македонски железници тврдат дека запалени се 15-тина вагони. Четири вагони со нафта се уништени на Фершпет, три на Македонски железници и уште три на останатите клиенти на железница. Изгорени се и шест вагони кои пренесувале лим за потребите на Железара. Сѐ уште нема официјална потврда за повредени лица. Пред десетина години на ова исто место имала слична ваква несреќа.